Денес и утре е вториот уписен рок. Пријавувањето на идните бруцоши е во просториите на Правниот факултет, а тоа можат да го сторат и по електронски пат, велат надлежните. Сите оние кандидати кои што во првиот уписен рок не успеа да се запишат на една од поатрактивните студиски програми, ги повикувам да ги погледнат слободните места во вториот уписен рок, но секако оние кандидати кои што до сега не донеле одлука на која студиска програма и на кој факултет да студираат, да го погледнат конкурсот на нашата веб страна и да донесат одлука во овие два дена. Поради големиот интерес по првиот уписен рок на некои факултети, местата се пополнети. На оние поатрактивните студиски програми нема, така да општа медицина се е потполнето. Има голем интерес и на дентална медицина, но на другите студиски програми имаме слободни места. Колку места се слободни за овој уписен рок? Има 1600, околу 1600 слободни места во државна квота, по 800 има со кофинансирање и воредни студенти, така да има доволен број на слободни места за во вториот уписен рок. Кои се термините на оние кои ќе бидат примени и ќе треба да се запишат? Првиот уписен рок официјално заврши вчера, но сите оние кои што задоцниле до сега, не успеале да се снајдат во системот, нека повелат на едно од нашите уписни места или нека пробаат повторно да се запишат, затоа што тие слободни места ги чуваме за нив, но, нели, мора да ја завршат таа работа како обврска за да се запишат на Универзитет Гоце Делчев. Понатаму продолжуваме со вториот уписен рок по, нели, разгледувањето на тие пријави, по верификувањето на резултатите и по објавувањето на конечните листи, ќе продолжиме и со запишување на студентите на 15 и 16 септември. Третиот уписен рок е закажан за 17 и 18 овој месец. Студентската година започнува на 1 октомври, традиционално со првиот јавен академски час со новопримените бруцоши.